Како резултат на овој проект, во нашата општина има повеќе позитивни промени, а општината, локалната самоуправа стана поотворена за децата, за наставниците, за училиштата, градинките, јавните институции. Се вклучија повеќе советниците од Општинскиот совет во проектот, пројавија интерес и нивното вклучување беше од големо значење да слушнат автентично од самите деца што им е тоа што им е потребно во самите општини и да го направат општините подобро место за растење за нив. Имавме во општина Велес еден процес во кој што меѓусебно ги споивме децата, ги споивме возрасните, но сега на една заедничка маса на која што се виде онаа рамноправност меѓу нив, каде што секој можеше да го искаже она што го мисли, својата потреба да ја каже и она што веќе го кажа, само ќе го потврдам, имаме итекако што да слушнеме од децата. Aspekti më i rëndësishëm i përfshirjes së fëmijëve në proceset e vendimmarrjes, le të themi, është se idetë duhet të burojnë pikërisht nga fëmijët. Fëmijët e dinë shumë më mirë se ne se çfarë ata realisht duan, për çfarë ata realisht kanë nevojë. Le të fillojmë me gjërat më bazike, çfarë dëshirojnë të ndryshojnë në shkollën e tyre, çfarë dëshirojnë të ndryshojnë në komunitetin ku ata jetojnë, çfarë mund të bëjnë ata për mjedisin, sepse ne kemi parë se kemi fëmijë shumë të zgjuar dhe kemi fëmijë të cilët kanë shumë ide. Dhe idetë e këtyre fëmijëve normalisht se neve na duhen, domethënë i bëjnë punë edhe komunës, i bëjnë punë të gjithë vendit për një të mirë, për një të ardhme më të mirë, le të themi. Fëmijët janë padyshim e tashmja, por janë edhe e ardhmja. Mendoj se fëmijët, ajo shprehja që është fëmijët nuk gënjejnë, fëmijët është e vërtetë që nuk gënjejnë, ata do e thonë gjithmonë të vërtetën, nuk kanë frikë, nuk kanë ndrojtje, le të themi, dhe mendojmë se përfshirja e fëmijëve pikërisht në proceset e vendimmarrjes bën që ne të jemi një vend më i mirë, një vend më i mirë për fëmijët, por një vend më i mirë edhe për ne. Идеите и потребите треба да потекнуваат од децата, од младите. Кога вие на младиот човек ќе му дадете можност да учествува во процес на донесување на одлуки, тогаш тој станува главен стожер на она што значи инвентивност, креативност, инспирација за секого. Всушност, ние да станеме посвесни колку се они свесни, колку се паметни, колку се интелигентни, колку се многу понапред од нас. Иако многу често ние знаеме да кажеме дека, е, па ние сме возрасни, они треба нас да не слушаат, но треба да сватиме на крајот дека ние сме всушност рамноправни со нив. На останатите локални заедници, односно општини, кои што беа дел од овој проект, но и понатаму, кои што би требало да го преземат ова како позитивен пример и да не консултираат и нас и вас како сето тоа да го спроведат и реализираат, е пред се можноста. Втората работа што сакам да им ја препорачам е да ги вклучат и предучилишните установи. Децата ги сакаат овие активности. И воопшто не се сомневам дали ќе ги спроведат. Значи, ние, реков, ова е еден од проектите на кој што работам јас со деца. Они само треба да ги насочиш. Другото, посебно ако ги интересира, значи, они се спремни да го дадат максимумот. И најчесто ние не сме свесни што се крие, каков квалитет во тие млади, на кои што најчесто не им даваме збор, посебно луѓето, сега да не бидам вулгарен, сомашни, кои што им е тешко да се спуштат на нивото нивно и да ги сослушаат.